Почитувани, поминаа два месеца откако СДС е на власт на локално ниво. Наместо напредок и подобрување на ветениот живот на граѓаните, станавме сведоци на реваншизам и задоволување на теснопартиски интереси на локалното раководство. Очигледно е дека реформите кои ќе се случат во администрацијата и за кои постојано зборува СДС, не подразбираат системски промени кои ќе се базираат на искуство и долгогодишна работа, туку само селекција и елиминација на неистомислениците на партијата на власт. Проектите и делата не се врвни приоритети на оваа локална власт, туку отпуштање на кадарот кој долги години работи во локалната самоуправа, училиштата и градинките и на тоа место вработување на кадарот на партијата на власт. За да биде апсурдот уште поголем, овој партиски реваншизам на СДС се случува воочи на новогодишните и божикни празници. Стотина луѓе празниците ќе ги дочекаат во очај и незадоволство од предвидените реформи кои не се спроведуваат. Ова го отвара прашањето дали девизата на Зоран Заев „Живи луѓе ќе јадеме“ се претвора во водилка при работата на оваа партија. Повеќе од јасно е дека таканаречениот живот кој дојде е живот за само неколку фамилии на СДС.